Банките му поставуваат нереални барања за гаранции на бугарскиот инвеститор Енекот, смета Синдикатот на Кавадаречки Фини Индустри. Првиот човек на Синдикатот тврди дека поединци се обидуваат да ги остварат своите лични интереси. Целата игра се игра од банките кои инсистираат фабриката да се продаде на швајцарскиот фонд, на кој не знаеме кој е собственик, а за кој имаме сознание дека стојат бивши директори на Фени, за кој има и активни кривични пријави. Во меѓувреме, од Велешкиот суд потврдија дека за 13. ноември закажано е рочиште за испитување на условите за отворање на стечајна постапка за Фени. Барањето за отворање стечајна постапка за Фени го поднесоа Комерцијална, Стопанска банка и Silk Road банка како најголеми доверители, на кои комбинатот им должи 40 милиони евра. Според првиот човек на Комерцијална, Хари Костов, целта на стечајната постапка не е затворање, туку реструктуирање на Фени. Заинтересирани инвеститори има, меѓутоа имате инвеститори кои само на хартија може да кажат дека сме заинтересирани, а немат финансиската сила. Има инвеститори кои имаат и финансиската сила. Овој процес на отварање на стечајнава постапка ќе доведе до тоа да таквите инвеститори се легитимираат пред стечајниот управник со нивните финансиски средства. Тој кој што на крај ќе се покаже дека е најсилен, тој ќе ја добие. Синдикатот тврди дека во понудата Енекот ги превзема сите долгови и се обврзува да вложи 15 милиони евра со можност за зголемување на сумата. Работниците се децидни дека нема да дозволат банките да одлучуваат за судбината на Фени. Од Стопанската комора вела дека ќе го поддржат секој процес кој е во насока на продолжување на активноста на Фени. Фени како регионален економски субјект во надвор од територијата на Скопје исто така значаен и за вработувањето и за економските активности во тој регион, така да тоа е еден од значајните субјекти кои што учествува значајно во извозните активности на Македонија и ќе биде многу голема штета неговото пропаѓање. Фени со години работела со загуби, фирмата не поднела завршна сметка, а се користели и залихи без дозвола на банките, за што е најавено дека ќе се бара кривична одговорност. Канал 5 побара став за случувањата во Фени од раководството на компанијата, но до затворање на прилогот не добивме никаков одговор. Нема ниту одговор од бугарски Енекот, затоа дали останува на намерата да го превземе Фени.